Добро, благодарам на присуството. На почеток дозволете да им честитам на советниците од нашата коалиција кој што го освоја мнозинството во Советот. Тоа е многу важна вест, многу добра вест за граѓаните на општината Центар. Денешна пресконференција закажав за да му опитам уште еднаш директна порака на мојот против кандидат. Имено стана уште два дена и го повикувам дефинитивно да излеземе на телевизиски дуел и конечно да расчистиме кој како работел и за кого треба граѓаните да го дадат својот глас. Господин Тодорович треба да одговори на следните прашања. Ниту првиот круг, ниту вториот круг не слушнавме ништо за зебра. Како е можно во неговиот мандат површина која што наменета за паркирање на граѓаните на центар, односно за жителите на Капиштец, одеднаш од објект наменет за јавна употреба да стане преку ноќ собственост на господин Тодорович? Второ, не успеавме да добиеме одговор за нараснатиот профит на неговите фирми од цели по втором 16 милиони евра. Прво бев обвинет дека лажам, потоа кога ги дадов документите од управата за јавни приходи, се констатираше дека е всушност и повеќе од 16 милиони евра. Кога го извадив овој податок, ми беше кажано дека тие пари сепак биле заработени на таков начин да нема судир на интерес. Меѓутоа, ќе биде даден еден напис во медиум, овој напис го добивме од вработен во Тинекс, каде што добиваме одговорот како работел измејате 4 години господин Тодорович. Добиен е тендерот 840 000 евра. Синџирот на супермаркет Тинекс, собственост на семејството на градоначалникот на центар Владимир Тодорович, добива тендер од Министерството за труд и социјална политика и за сите институции кои што се под ова министерство, како што се домовите за деца без родители, еве грижата за децата, и се разбира специјалните заводи. Потпишан е годишен договор за снабдување со храна за сите јавни институции под ова министерство. Внимавајте, нешто што вчера беше кажано исто како за Катните гражи, односно за Тинекс, супермаркетот во Катната гража, фирмата Тинекс била единствениот понудувач на овој тендер. Сите се повлекле, останал само Тинекс. Тоа не е се. Договорот со Министерството за труд и социјална политика не е единствениот бизнис што Тинекс го направил со државата откако мојот против кандидат е градоначалник. Според податоците достапни на Бирото за јавни набавки, компанијата склучила договор со уште три други државни институции за снабдување со храна, пјалоци и за средства за хигиена во вредност околу 65 000 евра. Тоа се Министерството за здравство, потоа Агенцијата за електронски комуникации и Заводот за статистика. Има ли некоја државна институција во Македонија која што не се снабдува Тинекс? И дали ова не е судир на интерес? Потоа исто така господин Тодорович ми соопшти дека сепак тие пари што ги взима од граѓаните на Македонија одлучил да ги финансира, односно да ги инвестира само во Македонија. Меѓутоа, пред кампањата Б92 зборува за Србинот од Македонија кој што вложува во хотел. Кој е тој Србинот Македонија, роден во Пирот, кој што е собственик на Тинекс маркетите и вложува на Кнез Михајлова, ни помалку ни повеќе. Каде одат парите земени од граѓаните на Република Македонија? Мене ми е ова на сликата сепак човекот кој што се уште работи во канцеларијата позади мене. Ке ги добиете овие документи. Значи, одговорот за ТВ дуелот го чекам вечер до 24 часот. Уште еднаш потенцирам дека прифаќам тој ТВ дуел да се одржи на било која телевизиска станица во било кој термин. Не е битно каде, битно е да ги сочиме овие аргументи, он да ги постави прашањата кои што ВМРО да помене во прашална форма ги сообшта за мене и конечно граѓаните на центар пред тоа исклучително битен втор круг каде што и дефинитивно ќе добиеме градоначалникот на центар да знаат за кого да гласат. Но јас ќе потенцирам и сега и на тој дуел доколку се одржи дека овие 4 години господин Тодорович не ги користил за развој на општината, туку ги користил за развој на сопствениот бизнис и тоа овие податоци го покажуваат. Повелете да има некои прашања? Тодорович најави бесплатни паркинзи, а денеска директорката на паркинзи остави можност за платење или со SMS порака. Бесплатни си или не се паркинзите? Значи, благодарам. До денеска имаме пријавено 76 точно случаи на граѓани кои што одлучиле да се паркираат во општинскиот центар и на кои што им извршена наплата.
Сетете се дека тој ден беше 1 април. Значи, одлуката е април или лили. Да повторам една многу битна работа за која што се добива кривична пријава во оваа земја. Одлуката мора да ја потврди Советот на Обштината. А тоа не е можно прво затоа што стариот состав е распуштен, второ затоа што новиот Совет е со мнозинство од нашата коалиција. Така што уште една лага за граѓаните на Обштина Центар, сум убеден дека ќе придонесе да се излезе масовно гласањето и се разбира да не се гласа за оние кои што во трка да ги повторат нашите, моите проекти, на крај излегува буквално смешни и граѓаните велат неја дека таа најава на господин Тодорович е всушност едно прва апелска шега. Дали има други прашања? Следна работа е. Излегува некои информации дека во времето на градоначалникувањето на Пенов, тој дал во владение паркинг на во клинички на фирма која е регистрирана на вашата домашна адреса. Вие ли работевте тој паркинг? Значи, најодговорно тврдам дека ниту сум работел со некој паркинг и така натаму. Пазите, вчера портпаролот на ВМРО да помене, држи пресконференција пред антикорупцијската комисија. И он бара да заседава антикорупцијската комисија. Значи, ВМРО да помене се однесува како да е во опозиција. Ако управниот суд, уставниот суд, сетете се донесе одлука во рок од неколку часа кога господин Тодоров, министер за здравство, бараше нели да се поништи одлуката за штрајк, убеден сум дека може и антикорупцијска да заседава веднаш. Јас самиот барам антикорупцијска комисија да заседава и да ги гледа сите анкетни листи што ги има пополнето како пратеник. На крај ќе искочи дека јас сум побогат и од господин Тодорович. А тоа, верувајте, нема градин во центар што го мисли. Не се зборува за мене дека имам стан или вила во Халкидики, за некој друг се зборува. Меѓутоа, нека институциите во државата ги проверат сите информации. Мене ми е многу интересно како ви информации излегуваат на 2-3 дена пред вториот круг. Да беше тоа така, ќе излезе пред тоа. Сте купили во тоа време стан од 90 на метри квадратни за 800 евра квадрат. Значи, сите информации. Јас сум спремен да ги дебатирам со господинот Тодорович. А институциите во државата нека заседават, нека најдат што криминално направил Женовски Андреј. Воедно, кога сме застанови од овие ликови кои што се појавуваат во локалната самоуправа, во оваа изборна трка, меѓу кои што сум и јас, особено за Обштина Центар, нека се поразговара за станот на господинот за кој што вчера го прозав. Никаков демант дека односителот на листата на ВМРО ДПМН во стан на член на неговото семејство живеат петорица од пустец. Министерката за внатрешни работи дава демант кој што е се само не демант, туку партиски памфлет. И не е точно дека за ова е виновен Државната изборна комисија. МВР е тој кој што издава лични карти. Доколку се констатира, а ние констатиравме, злоупотреба на местото, на институцијата, на функцијата, за тоа се одговара во оваа држава и ќе се одговара. Еден ден, оној што ги уфрлил, гласачите од пустец, ќе одговарат. ВМРО ДПМН не е изнервиран најмногу затоа што ги пронајдовме овие лица. ВМРО ДПМН е изнервиран што и покрај тоа што ги уфрли овие лица, повторно изгубија во првиот круг и повторно уште повеќе ќе изгубат во вториот круг. Ви благодарам.